Колку и дали има политика во овие засилени контроли на управата за јавни приходи? Ќе ја прашам директно директорката на управата за јавни приходи, Сања Лукаревска. Добар ден. Добар ден, благодарам на поканата. Ќе ве прашам директно. Правите ли притисок и закани до популарни и познати кафетерии, можеби и сладкарници и други угостителски објекти кои што во скопската јавност се добро познати? Зошто сега посегнавте по нивно затворање? Јас првиот прес кој што го имав од моето назначување напоменавме јавно, транспарентно до сите граѓани во Република Македонија и даночни обврзници дека ќе има засилен мониторинг на спроведувањето на Законот за регистрирање на готовински плаќања. И буквално и најавивме на кои места ќе функционираме. Далеку од тоа, и јас сум прв противник на тоа како прв даночник во управата за јавни приходи да правиме селекција по било каков основ. Ќе направиме селекција на неплаќачите и плаќачите. Сите мора да сме исти пред законот. И сите мора да го почитуваме законот и пред се да издаваме фискални сметки. Да, токму овие имиња звучни на кафетерии како што е Палма или како што е Трента, од утрината се споменуваше името на Дежаву во Скопски аеродром, но потоа беше демантирано дека воопшто е затворена таа кафетерија. Се популарни во јавноста, од таму ги почнавте контролите? Зошто? Не ги започнавме таму контролите. Прво одевме на посета на сите овие угостителски објекти, уште од крајот некаде на јуни месец, дека ќе правиме засилен мониторинг на тоа дали се издаваат фискални сметки. Еден турнус таков помина, потоа отидовме неколку пати на пивофестот во Прилеп, 7 дена контролиравме угостителски објекти во периодот на одржување на Суперкупот. Одевме на контроли кај стоматолошките ординации, фотостудијата, значи буквално сите налози кои што беа давани на инспекторите за да одат да контролираат, никогаш не беше кажано конкретно ќе одите во овој или во оној локал. Буквално по ниеден основ не е направена никаква селекција. Тврдам, гарантирам транспарентно пред јавноста. Од 1447 контроли за фискализација кои што ги направивме, некои, значи, објекти во оваа бројка од контролите се посетувани дури до 3 до 4 пати во еден ден или во 2 дена. Утврдени се само 97 неправилности. Селективност, пак ќе кажам уште еднаш, не постои и дури сум јас на чело на управата нема да постои. Добро, кои се санкциите во ваков случај за овие познати конкретно објекти? Во ваков случај пред се е многу лошо што постои еден вид на изигрување на законот. Односно, издавање на компјутерски сметки и користење на нефискализирани апарати, чија што работа ние не може да ја видиме во нашиот GPRS систем на управата за јавни приходи. Може би имат некое оправдано оправдување зошто не функционирале тие апарати за фискализација? Знаете како, ако во некој угостителски објект одите 3 пати и 3 пати не ви издаваат фискална сметка која што треба да биде согласно стандардите на Законот за регистрирање на готовински плаќања, тогаш што може да правиме ние тука? Значи, таа е една тенденција на континуирано такво работење. Не сакам да именувам јас ниеден угостителски објект, бидејќи пак уште еднаш ќе повторам, сите се исти пред законот и пред даночните инспектори и контролори. Какви се санкциите според законската регулатива во вакви случаи? Во вакви случаи, значи, имаме издавање на решение за забрана за вршење на дејност во рок од 15 дена и плюс парична казна која што е одмерена согласно одредени други критериуми. Законски утврдени. Различни информации беа околу Дежаву, уште малку ќе се задржам бидејќи и тоа популарно место за младите. Имаше контроли воопшто во Дежаву во аеродром? Имаше контроли во Дежаву, меѓутоа Дежаву не е опфатен во овој опсек за казна, односно не е затворен од страна на управата за јавни приходи, тоа е дезинформација. Продолжуваат ли контролите? Контролите ќе продолжат со континуитет како што ќе утврдиме во Генералниот даночен инспекторат и анализите кои што ќе ги направиме, меѓутоа кажувам дека низ целата држава беа направени контролори, со тоа што многу инспектори беа вклучени во целата оваа акција. Тоа е сепак една од надлежностите кои што ги има управата за јавни приходи. Инспекторот е тој кој што ја представува управата за јавни приходи на терен и исто така во оваа прилика сакам да кажам дека до крај ќе се борам да инспекторите си ја работат својата работа транспарентно и законски издржано и да го оправдаат
својот статус на инспектор, односно даночен инспектор во управата за јавни приходи. Ностравувањата во јавноста беа токму дека со промена на власта и промената на директорите во тие моќни директорски позиции ќе дојде до некоја форма на политички реваншизам и освета за која еве и обвини опозицијската ВМРО ДПМН, па дури еве прочитавме текстови и објавивме во нашата анализа што ја слушнавме во вестите дека во локалите каде што се даваат шекерчиња, се служат шекерчиња со знакот логото на општина Аеродром, дека токму тие биле таргет на инспекцијските надзори. Јас првпат и чув и сватив и прочитав од порталите дека такви шекерчиња има и тоа мислам дека не ме интересира мене воопшто, ниту пак некој даночен инспектор треба да го интересира. Политика во управата за јавни приходи има само на модернизирање и унапредување на надлежностите кои што треба да ги има. Јас сакам да направим една современа служба, современа даночна служба. Ова кое што се кажува дека селективноста ќе биде заштитен знак, како што било до сега, јас ве уверувам дека тоа не го дозволувам и сум остар борец против тоа. Иако сум кратко време тука, колку можам правам напор да политиката исчезне од билото какво спроведување на законот во делот на управата за јавни приходи. Во Каревска изминатава недела објавивте форма на даночна шема во која се вклучени првично беше објавено 20 вработени и 37 компании и фирми кои не е ова форма на даночно затајување, туку избегнување на системот за плаќање на данок. Привилегирани. Сумирано не се плаќал данок кон државата, обврски не се подмирувале. Има ли некои нови сознанија од она што го објавивте на пресод во понеделникот? Што е ново? Дали може би бројот на вработени зголемен што учествувале во ова, комуникација со компаниите? Во интерес на оваа цела постапка, бидејќи основното јавно обвинителство е во една предистражна постапка, не би сакала да кажувам нови детали. Знам дека јавноста е и треба да е засекирана за ова што се случувало години наназад. Сметаме дека покрај овие вработени, значи ќе има и други вработени во зависност од својата надлежност која што имале во периодот на спроведување на оваа форма на привилегирање на даночните обврзници. Меѓутоа, што имаме една конкретна јасна слика за да можеме да ја запознаеме јавноста, ќе излеземе повторно на пресконференција, како и досега. Очекувате дека јас ќе инсистирам малку во овој дел со моите прашања. Отсуството на подетални информации во јавноста во круговите се шпекулира дека вам би остава простор тет-а-тет со тие компании кои да преговарате, да договарате, да рекетирате, да изнудувате, да се пазарите. И затоа ќе останам упорно на тема, ве ќе ја прашам пример дали може да ни откриете од кои сектори се компаниите. Ние шпекулиравме медиуми, градежен сектор, од кои сектори се тие 37 компании што не плаќале давачки? Буквално од сите сектори. Што значи тоа? Од сите сектори, од градежништвото и од медиумите и од угостителството. Од сите сектори. Дали е искомуницирано со тие компании поединачно? Не. Зошто? Меѓутоа се прави анализа за сите нивни состојби, евиденцијски состојби во управата за јавни приходи од тој период и претходно и сегашната состојба. Дали некои од тие компании се опатени со некои од истрагите на специјалното јавно обвинителство? Дали имате такви сознанија? Немам. Мислам, не сакам да шпекулирам. За колкави суми се работи? Спомнавте милионски суми? Да, милионски во што? Милионски суми во делот на месечните аконтации за данокот на добивка. И бидејќи системски тие кај нас се менуваат тековно, ние не можеме во конкретниот случај, еве јас на пример денес да кажеме за одредена фирма, да кажеме колкаво било тоа затајување, затоа што тоа тек на време се менува. И тоа можеби ќе ни биде и поголем хендикеп, дури не утврдиме вистинската состојба во тој период колкава била на затајувањето. Дали кога планирате да објавите детали, да ги објавите имињата на компаниите? Зошто е ова даночна тајна? Се работи значи за форма на затајување, не плаќање на данок. Даночна тајна е сепак затоа што станува збор за интегритет на одреден даночен обврзник. И законот нас не обврзува да бидеме многу сензитивни и дискретни во овој поглед. Сепак, јавноста нема да ја оставиме покуса во информациите кои што треба да се слушнат. Искрено треба да се слушнат затоа што привилегии во делот на даночната политика и во плаќањето на даноците не смее да има никој. Дали испративте некој допис, некоја информација, докази, наоди до јавното обвинителство? Не, се уште, значи во тек кажав е предистражна постапка, за се што им треба ние ќе им доставиме податок. Со кого сакаат да поразговараат од вработените внатре, ќе поразговараат. Вие најавите дека истрагата ќе се прошири во однос на двајцата вработени, засега тие со каков статус се моментално во управата за јавни приходи?
Дали имаат некоја мерка одредена внатре интерно според вашиот статус или правилници на работа на управата за јавни приходи? Даночни службеници се. Да, но дали има некоја санкција во моментов одредена против нив? Во моментов, значи, постапка за дисциплинска одговорност постои. Само тоа е. Само тоа е сега, за сега, да. Ги повикавте на разговор да поразговарате со нив? Не. Знаат тие што се случува, знаат. Секако дека знаат. Дали е можно истрагата да се прошири и на самите компании? Каква била нивната улога во целата оваа даночна шема? Секако. Секако јас кажав дека ќе се отворат и соодветни постапки за сите овие даночни обврзници 37. И ќе следиме да видиме што е случувано во временскиот период кој што ја засега оваа постапка. Морам да ве прашам како го откривте ова? Како шема? Како дојдовте до овие сознанија? Во рамки на управата за јавни приходи има единица за професионални стандарди, која што работи пред се на вакви ситуации, кои што се надвор од сите шеми, на некој начин да кажам законски, кои што треба да функционира управата за јавни приходи. Не само овој случај, значи има уште многу случаи од кога сум дојдена на местото директор на управата за јавни приходи, многу луѓе, многу граѓани, многу фирми со најразлични представки, со најразлични сондирања на претходни состојби, апелираат до нас да утврдиме криминални действија кои што биле правени години наназад. И веруете дека навистина премногу работа имаме во тој поглед, што ми дава за право да кажам дека народот на некој начин е ослободен и сака да си ги заштити и сите своји обврски кои што ги има. Односно да успееме да го сондираме оној момент на бенефицирање на одредени даночни обврзници. Управата најмногу беше изложена изминатиот период во однос на радиодифузната такса, па некако граѓаните најмногу не ја сака управата за јавни приходи која требаше да се спроведе на присилна наплата. Сега е онаа најава дека ќе има ослободување од радиодифузна такса, но во моментов се уште граѓаните се изложени на присилна наплата преку извршители. Сакам да ве прашам дали чепнавте во тие списоци каде што нема усогласеност помеѓу базата на управата за јавни приходи и базата на македонската радиотелевизија, односно јавниот сервис. Бројни се оние случаи кога граѓаните веќе на платена давачка повторно се обврзани да плаќаат давачка. Да, континуирано и секојдневно имаме вакви проблеми. Не соодействуваат нашите евиденции со евиденциите во македонската радиотелевизија. Сите граѓани кои што го имаат овој проблем, дел од нашите даночни службеници кои што работат на услугите во управата за јавни приходи, алармираат, апелираат, им даваат насоки што треба да направат, затоа што се случува во едно семејство, наместо едно решение за радиодифузна такса да добиваат по 3 решенија за секој член од тоа семејство. Максимално тешко ќе биде да ги усогласиме овие евиденции, затоа што се менуваат од ден на ден, плюс тука ни се засегнати и други институции кои што располагаат со регистар на податоци. Меѓутоа, една од реформите, како што кажавте и вие, на Владата на Република Македонија ќе биде да ја укине радиодифузната такса. Насоките од Државната комисија за спречување на корупција кажаа дека укинување на радиодифузна такса во овој предизборен период не е во согласно со законот. После тоа правиме напор тоа да се укине, со тоа што ќе го испорачаме и она кое што го имаме ветено до граѓаните. Имате ли податоци последни расположливи за приходи по основ на даноци? Како стоиме во однос на приходите од даноци? Па можам да кажам дека 3,38% имаме поголема наплата во поглед на 2016 година, односно заклучно со 24 август. Меѓутоа да не заборавиме дека 25 август е клучен ден за плаќање на ДДВ, така да се надевам дека ќе ја подобриме и оваа состојба. Исто така 5% имаме надмашување на плаќањата за ДДВ во споредба со 2016 година. Во делот на повратот можам да кажам дека 2,3 милиарди денари имаме реализиран поврат повеќе во периодот јануари-август 2017 во споредба со јануари-август 2016, односно некаде 22,4%. А само во август 2017 околу 60% имаме повеќе вратен ДДВ кон фирмите. Каква беше состојбата со поврат на ДДВ во однос на компаниите на приватниот сектор? Тоа беше една форма на табу тема во јавноста, дел од бизнисмените постојано велеа се доцни со тој поврат, не се почитуваат законските рокови. Каква состојба затекнавте? Слична. Што значи тоа? Да, имаше доста закаснување, меѓутоа сепак на моменти можеби некогаш и кривица на управата за јавни приходи и во делот на системското реализирање на налозите правиме максимални напори кондицијата на ДДВ-то и на повратот да ја имаме во една нормална состојба.
Сепак тука не е само УЈП засегната во делот на повратот и Министерството за финансии. Заедно сме врзани во овој процес. Кратко сте на оваа позиција како приоритет од она што имавте првично да ги видите работите како стојат и кадровски, технички и секако. Си поставивте ли нешто како приоритет во периодот што доаѓа? Си поставив приоритет дека од институцијата од која што потекнувам и од која што го црпам сиот работен стаж, ќе направиме една модерна институција, една современа даночна служба која што ќе биде пример за начинот на функционирање во регионот. Напоменувам дека сите даночни службеници кои што работат во управата за јавни приходи ќе бидат горди и со гордост ќе кажуваат каде работат. Меѓутоа, ќе настојувам максимално да се почитуваат и законите и се она кое што ќе биде во интерес на даночните обврзници. Ние мора да соработуваме со даночните обврзници, независно дали се физички или правни лица. И се што правиме во менаџирање на унапредување на нашиот однос, да помогнеме и пред се да го вратиме брендот на управата за јавни приходи, а не да представуваме како што некој не повикува дека спроведуваме партиски политички инструкции. Да, токму сакав и максимално тврдам дека тоа, пак ќе кажам, дури сум јас таму, тоа нема шанса да се случи. Тоа сакав и да со ова да го завршам интервјуто, дали можете да гарантирате пред бизнис заедницата и пред граѓаните дека нема да има селективност и нема управата да биде употребена и злоупотребена за политички цели сега кога сме на чекор до старт на оваа нова изборна кампања, нов изборен циклус за локалните избори. И ветувам и гарантирам. Меѓутоа, сама ништо не можам да направам. Очекувам дека сите вработени во управата за јавни приходи ќе го следат мојот пример. Имаме подмладен нов тим таму, на кој што мора да се даде шанса и пред се надевам дека резултатите ќе се дојдат сами по себе. Кратко само на крај. Дали ќе правите ревизија на работењето на вашиот претходник? Бидејќи во повеќе институции се најавија и внатрешни и надворешни ревизии. Дали планирате нешто такво? Секако. Почната тоа што ми е во мојот домен. Почната е во делот на одредени сегменти од работењето. Меѓутоа тоа не значи дека сакам да видам како е работено претходно на мојот претходник, туку пред се во управата за јавни приходи како е работено. Има некои наоди првични од таа ревизија? Не, се уште во фаза на испитување. Сања Лукаревска, директорка на управата за јавни приходи, ви благодарам за одвоеното време. Благодарам и на вас.